Интеграцијата на еколошката акција во македонскиот образовен систем постепено станува секојдневие во редовната настава на училиштата. Сите училишта во општина Виница во изминативе години континуирано работат на реализација на низа еколошки компоненти, сѐ во насока на заштита на животната средина. Денешниот ден на акција беше мотив плус училиштата и детската градинка да работат на хортикултурно уредување на училишните дворови со нови повеќегодишни насади. Ние одлучивме денес да засадиме неколку поголема количина на разновидни иглолистни и листопадни дрва и украсни, со што ќе го разубавиме дворот на градинката. Фактички со тоа ќе придонесеме и ние кон заштита на животната околина. Па, ние се вклучуваме во екоакцијата по повод Светскиот ден на еколошки акции и со ученици од четврто до осмо одделение, негде околу шесетина ученици и ученици и наставници кои се вклучени членови на училишниот екоодбор. Програмата Еко училиште и Еко градинка е интернационална програма на Фондацијата за еколошка едукација, која се спроведува во 52 земји.